Као сте, зекови, добро дојдовте во моето ново видео, малце тука сум надвор и на тераса, бидејќи убаво е времето, што да не, да искочам надвор и малце тука ќе повлогаме надвор и денеска ќе идеме во Крива Паланка, ќе ви влогам, значи Крива Паланка ќе идеме. Сум бил доста пати во Крива Паланка, едно, не знам, доста пати, немам бројано искрено, али имам идено во Паланка и сега ќе идеме пак, значи денеска ќе идеме пак и се надам дека ќе ви се свиѓа овој влог, значи еве го мојот аутфит за таму, значи Диор, овде имаме некои бермуди и така, и мислам дека да не должам многу, ние можеме да идеме, мислам уште е рано, ја интро го правам од 2 сата, ќе појдеме 3-4 сат и ќе седиме еден ден само, мислам ќе спиеме таму во хотел и ќе идеме дома, затоа да. Се надам дека ќе ви се свиѓа овој влог, пукнете лајк, субскрајб и вклучете го звончето за да може да ме гледате во иднината и ние идеме сега да путуеме, затоа ајде. Океј, сега полека ќе појдеме, тука ни е колата, да ви ја покажам колата. Значи, еве тука е колата, ова е на мајка ми, мајка ми ќе вози изгледа. By the way, нова е колата, затоа честитки сите коментари и еве го мојот аутфит, имам тука патики, некои наочари да гледате, класика и да идеме ние сега у кола, затоа ајде. Океј, тука сме и вака во шуткам за да може да ме слушате, тука е гласно колата, тука е брат ми, здраво брат, ви снимам малку таймлепс нака вака и се надевам дека ќе уживате со тоа, да. Океј, еве сме тука, дојдовме и прво седнавме да јадеме, бидејќи јадењето е до 7:30, а ние дојдовме тука у 6:30 и на брзинка да јадеме и после ќе покажам све тоа како рум тур, нешто, немам појма, со тоа да. Океј, еве сме ние тука внатре, тука е рецепцијата, нема да ви покажувам. Идам ја накај дома да ви покажам све тоа рум тур. Нашата соба ни е 301, мислам дека не ви интересира, али добро. И ќе седиме ние внутре и бевме сега да јадеме. И јадев салата, јадев, што беше друго? Пиев вода, исто така. Пиете вода, немој да пиете газирани сокови, не е здраво за вас. Исто така јадев и скара, јадев плескавица, помфрит и све тоа. И се најадов и се идам накај горе. Моите се уште таму доле. А ја да ви покажам рум тур за тоа. И плюс да го ставам телефона да се пуни, бидејќи потоа ќе идеме да шетаме. Еве идеме ние полека, еве ни го клучот и еве ја нашата соба 301. Идеме тука да отклучиме. Океј, значи еве и кога се влегува, еве вака, тука. Чекај малце клучот да не го заборавам да заклучам исто така. Вака не се гледа сега, али тука имаме вака врата, кај што се влегува и излегува. Тука имаме нешто зелено, не знам што е. Тука мислам дека ова е за струја, ова мислам дека е бојлер, немам појма. Ќе уклучам светло, мислам дека има светло. Да, еве има светло, јас сум бил глуп. Значи, еве пак да ви покажам овде вратава, зидот, ормаров, значи еве каков ормар имаме, тука имаме столица, кај што можам тука да си оставам лаптопот, ама не си го понесов, на жал. Тука имаме некои чашки, тука имаме телевизор, тука имаме на брат ми телефонот и овде имаме далинско за телевизорот, тука имаме на мама чантата, тука имам вода, мастики, тука имаме вака биро, да ставиме, тука е мојот кревет, тука е мојот пињач, значи гледате, еве го мојот кревет, малку е расфрлен, бидејќи бевме више тука и бевме и доле. И да, еве тука е уште едни кревети, еве тука малку се разместени, бидејќи само, нели, што дојдовме и ја наместивме одма. Тука има една слика, многу е кул. Значи, превише е кул, многу е добро, значи. Тука имаме WC, значи не пишува WC, али нема везе. Овде се упалува и кога ќе влеземе, овде по патики сум, чекај, треба да се соблечам. Е, ќе се соблечам на брзинка и ете, идеме тука сега во WC-то да видиме какво е. Опа, добро ти е WC-то. Значи, еве, тука има да не се затвара, сега малку се слуша ехо, али нема везе. Тука имаме ко радијатор, мислам дека. Тука имаме, молам, фрлајте ја хартијата во канта за отпадоци, please dispose the paper in the bin. Океј, еве тука имаме канта. Тука Тука имаме WC хартија или тоалет хартија, тука имаме пешкир, тука имаме опасна кењушка, и окей, кантава ја покажа. И тука имаме душ кабина, како што може да видите, тука имаме Хипо, ова као сапун. Имаме, еве, Енто ресторан Манастир, као некој ресторан, Свети Јоаким, остров Крива Паланка, Република Македонија, окей, по родот ќе го ритнам. Шампон и коса за и тело, ова за пањење и еве сумија, гледајте како добро може слика вака да направам и најс. Значи, ете така, тоа е тоа од хаус турот, рум турот, немам појма. И да, идеме ние сега, валјда, друг кадар, не знам што ќе биде, али да, идеме ние со друг кадар. Океј, сега ќе идеме да се шетаме, мама ми зазвони, извинете, вака, мислам дека се гледа малку светло, бидејќи се уклучи блиц. И сега ќе идеме да се шетаме, значи мама ме викна, мама уште таму доле. И буквално е сега стемното, да видите погледот, не ви го покажав. Да, некоја таму куќа, тука има као ови соларни панели, мислам дека. И така, и сега ќе идеме да си облечам патики. Се гледа овој стол, али нема везе, сега ќе си облечам тука моите патики, значи овие ги земав, бидејќи шо да не, одамна не сум ги носел, да не ги земам сега, пример, тиенките или белите патики, овие ќе ги носам, затоа да. И се надевам дека до сега ви се свиѓа влогот, пукнете лајк, субскрајб, приклучите го звончето за ако ви се свиѓа влогот и има појаки видеа понатаму, се надевам дека има појаки видеа понатаму и уживајте во овој влог како го терам. Мислам дека е за сега, не знам колку снимам, али се надевам дека ви уживате. Тоа, идеме ние сега да се шетаме. Let's go. Тука гасиме светло. Вака. Најс. Земаме клуч. Идеме вака. Затвараме. Океј. Идеме, супер. Еве, идеме сега надоле. Значи, let's go. Тука има икона, да се прекрстиме. Дај Боже, да биде све добро. Тука има уште една икона, значи пуно има икони тука, што е доста фасцинантно и доста добро. Ова е манастир, мислам дека идеме манастир утре, денеска уште не. Затоа да, идеме ние сега горе. Гледа уште една икона. Уште една икона има, чекај, оваа треба да е. Се сопнав за малку, окей. Идеме да се прекрстиме. Дај Боже да биде све добро, не паднам пак. И да. Окей, тука има уште една, не покажувам сега и идеме ние сега горе, да, мислам, доле да се шетаме. Еве сме тука. Како што може да видите. Многу е добро. Супер. Океј, јас си купив тука некои крофнички Том и Џери си земав, бидејќи имаше таму некои дели и кровари, што не навивам, и мислам Партизан и Звезда, што не навивам, со тоа си земав вакво и дека ми е здравје. Океј, ги изедов овие крофни, многу се, значи, скоро па најубави крофни што сум пробал и тука ќе ги фрлиме. Немојте да загадувате природата и се дојдете да купите тука, многу се убави. Океј, еве сме тука, уште сме тука, значи се шетав, си поминав многу добро, извинете што малку е потемно, али буквално е 10 сат. И сега идеме накај дома, си поминав предобро, ве препорачувам и на вас да дојдете, чекај не се гледам, али нема везе, препорачувам и вас да дојдете, Крива Паланка и сега идеме дома. Океј, еве сум во тоалетот, значи сега ќе треба да спијам, затоа да и се гледаме сабајле, затоа ајде, добра ноќ. И добро утро на сите. Еве сме ден два, Крива Паланка, не зборам, бидејќи од сабајле само што ставам, мрзи да зборам. И денеска ќе идеме на манастирот, затоа ајде. Океј, еве сум тука во ВЦ-то, мислам, не сум внатре во хотелот, кај што сме сместени, туку сум тука, кај што јадевме, значи, еве што јадовме, значи, имаше шведска маса, земав што си сакам и да, има маса тука нешто, нема везе. И сега уште малку ќе идеме кај црквата, затоа да, и не знам дали ќе влогам, мислам дека нема и може некои слики ќе сликам, немам појма, и да, и потоа ќе поседиме уште малку и ќе си идеме. Затоа се надам дека ви се свиѓа влогот до сега и да, ние се гледаме последниот кадар, затоа да, ајде, чао. Океј, потоа бевме таму кај манастирот И сега идат едни многу убави снимки од манастирот, затоа уживајте во најдобрите кадари од ова видео. Еве сме тука пак у кола, они таму берат некои малини, немам појма, тука сме со моите браќа, здраво. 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 Што правите вие тука? Седиме. Седиме, браво. И да, значи, бевме таму Калин Камен, да, Калин Камен се викаше тоа. И сега ќе идеме таму на хотелот и после ќе идеме дома. Тоа, да, овде гледате, брат, што има некое борче тука и овде Македонија, значи тоа вчера што ви покажав као со, јас земав тоа со Том и Џери, мислам дека беше, немам појма. И да, Том и Џери беше и да, и он најде тука некој со Македонија, за тоа да идеме сега ние у хотелот, за тоа да. Мислам дека многу слабо се слуша заради клима у колава, али да, за тоа ајде ние се гледаме у хотелот. Бај бај. Океј, стварно нема светло тука, внатре у аптициве, али идеме сега на кестанот и да ви кажам еден story time. Значи, замислете, вие седете, вака имате село, мислам село без име. И вие мислите како да се вика селото и на еден му текнува да се вика Бс. Значи Бс селото да се вика. И вика сите, океј, нека се вика така. И еве една слика, значи Бс, поминуваме таму и гледаме село, пишува Бс. Викам, what? И викам, морам ова да го сликам. И го сликав и да. Еве сме тука во хотелот. Ја го имам клучот. Го вклучам. Еве сме. Океј, тука сме у хотелот. Сега малце ќе поодмараме и потоа ќе си идеме дома. Затоа да. Идем сега малку да пододморам и си идем дома. Наке 2 сат ќе идеме, сега е 12:30. Затоа да, идеме ние сега малку да подморам јас, после се гледаме ние, ајде од кола, затоа да. Чао. Океј, сега ќе си одиме уште малку, затоа еве го последниот кадар од тука и да, затоа се гледаме ние вајду кола. Немам појма, искрено, али да, идеме ние сега у кола или автомобил, автомобил е по, како да се каже, покултурно, затоа идеме сега у автомобил. Океј, еве сме дома, стигнавме од Крива Паланка, конечно, значи, многу беше изморен патот, али вредеше, бидејќи посетивме баш добри места, посетивме хотелот, бевме манастирот, бевме таму горе, како се викаше тоа, го заборавам тоа, а да, Калин Камен бевме, и бевме многу убави места и плюс на плоштадот во Крива Паланка, значи, врв си поминав, значи, сакам и вие да дојдете и вие да го посетите, не е реклама за Крива Паланка, али сакам да го посетите и вие. И заборавив да ви покажам дека си купив ваква икона, че икона имам уште едно вакво, ќе ви покажам. Еве, земав уште едно, значи тука ќе си ги чуваме. Значи тука пишува, ако ми е тешко да си го прочитам ова и да, се надам дека ви се свиѓаше овој влог и да. И ете, се надам дека ви се свиѓаше овој влог, сега идам јас да едитирам, значи имам пуно за едитирање, али треба до утре да го стигнам влогот, се надам дека ќе го гледате на 22 вакво јули, затоа да. И се надам дека ви се свиѓаше ово видео, а ние се гледаме во следното видео, а до тогаш, чао. Секој ден TikTok ви снимам, многу лајкови и фоловерси имам. Мене тука цело село ме знае, а кариерата само ми трае.